Околу 100 килограми висококвалитетна марихуана спакувана во над 50 пакувања, запленени синоќа македонската полиција. Од Албанија преку Македонија тројца македонци, Даниел Митрович, Ристо Попарсов и Љубомир Димков од Гевгелија, се обиделе дрогата да ја прошверцуваат во Грција преку илегален премин кај Солунски пат на околу 300 метри од граничниот премин Дојран. Полицијата по предходно координирана акција ги спречила во намерата, а во автомобилот Opel Vectra ја пронашла дрогата, спакувана во 4 црни патни торби. Се работи за друга од висок квалитет, односно се работи за друга која на пазарот во Република Македонија достигнува цена од околу 1000 до 1500 евра по килограм, меѓутоа во западноевропските земји цената се движи дури и до над 4000 евра за килограм. Со синокешната акција Астра, МВР пресече уште еден меѓународен канал за недозволена трговија со марихуана од Албанија, а против приведените учесници денес ќе биде поднесена и кривична пријава.